сум се накапила. По грешка си се накапила. Слушај, жено, јас заминувам, ти уклучи се на Твитер или на Фејсбук после. Не ме заебавај, молим те, е така, да ми купиш кафе. Не можам повеќе од надфајна да пијам. Ајде, одам јас, ќе ги пратам и децава. Чао! Огнот ти изгори, враќа се ваму, ко ти велам, мори. Срце и болест да ти иде. Слушај, и немој да ми засмрдуваш. Куќава ми е чиста прана. Се ми е ново клаено, немо лајна да газиш. И повеќе да ми носиш по подој. Слушај, идиотке. Идиотка е мајка ти, не јас. Ајде, уклучи се на Фејсбук после. Пиши ми нешто на статус. Ајде. Ајде, бабо, ајде. Не сум гладна, не ми се јаде. Пикај го, дур не сум ти го извала грчмако. Јади, голтај. Не ме интересира дали си гладна или не си, јади. Ти нема да ми кажуваш мене јас дали да јадам или да не јадам. Не сум гладна. 100 пати ви реков, не ме терајте на сила да јадам, не можам. Не можам, не можам, оставајте ме. Имам мака со желудецот, да знаете. Ами јас исто. Еј, гназо. Абе јас имам. Не од мој интерес ја да се мешам, да се плеткам во работи, ама така е, така е. Јас сакам да те напуштам тебе. Не можам да те трпам да ми штрикаш нонстоп. Знаев дека до ова ќе дојде, ама а како ја дозволи па ти? Не ви е срамот, ви на шо личите. Пет озонери за три дена ми ја, јас, ти, ти, ти. И не знам шо лечиш. Изрод жена, мори. Абе, оставајте ме, јас сакам на мира сам да подказнам нешто. Не можам веќе да ве слушам вас. Огно да ви изгори. И мајка ти и тебе. Не си порнак.